Значи, за зрачна терапија е спремно, инсталирањето за колку време ќе биде? Па инсталирањето планирам ние до утре да го финализираме договорот, да се потпише одлуката, потоа идеме со договорот практично и за некои 15-тина дена би требало да почне инсталирањето на акселераторот и потоа има период таму, комисионирање, инсталација, па комисионирање. Тој се очекува да почне некаде за 9 месеци од сега да работи со пациенти. Сакам да дополнам и за специјализациите, тоа е многу значаен сегмент. 23 доктори се пратени на специјализација сега во моментот, од кои пет се пратени во странство. Плюс имаме 10 од оние кофинансирани специјализации. Нели, воведовме една реформа, направивме за така наречени кофинансирани специјализации, со кои што овозможуваме трансфер на тие од приватна специјализација што беа во државна специјализација или платена специјализација. Нема потреба. Нема потреба. И тоа сериозно ќе го зајакне кадарот на среден рок во болницата, односно ќе овозможи еден стабилен развој на болницата. Така. Одлично. Овде одлично се одвиваат работите во тој поглед. Готов е проектот и за внатрешна реконструкција, тоа е многу важно. Комплетно готов. Сите фази. Надворешната е завршена, опремата е тука, кадарот е зајакнат и по број, и по квантитет, и по квалитет во смисла на обуки, на специјализации. Во странство одеа исто така на обуки. 50 се отидени во странство, во сите центри. Така, така. Да, и во Европа и во Америка. Радиотерапија објектот е завршен, донесен апаратот, треба да се инсталира уште деновиве. Само за една година 1640. Ангиограф има. Да. Да. Фако методата е за катаракта операција. За катаракта. За очи, да. 1624. Одлично, сериозно зајакнување, издигнување на друго ниво од тоа што беше пред 7-8 години. Е па, ако немаше ангиограф, ако немаше магнет, немаше компјутер, немаше литотриптор, немаше сериозно зајакнување на кадарот, стара фасада со големи трошоци и загадување на животна средина, имајќи предвид дека на мазут се грее. Така да, тоа е комплетна трансформација. Зрачна терапија. Тоа е тоа. Тоа е тоа, да. Тоа е тоа. Да. Скоро нова болница. Уште внатрешното реновирање и тогаш ќе може да се рече скоро нова болница. Да, да. Добро.